Лекари физиотерапевти од Египет, Бразил, Гана и Мексико, дел од интернационалниот тим за ургентна медицина од Велика Британија, шест недели обучуваа свои колеги и медицински персонал за рехабилитација на повредените од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Ова е сертифициран тим од доктори специализирани за тренинг рехабилитација на пациенти со изгореници. We conducted 20 theoretical Обезбедивме 20 сесии на обукација, како во Кочани, така и во Скопје, каде што се одржа тренингот и обуката. Се надеваме дека денеска со при крајот на, тоест завршетокот на курсот кој што го овозможивме, дека колегите имаат стекнато клучни знаења и вештини, што ќе помогнат понатака во третманот на овие пациенти. Gained some skills. Стекнатото знаење ќе придонесе за подобра грижа и нега, спречување на онеспособеност и коморбидитет кај пациентите. Обуката беше интензивна, присуствуваа доктори физијатри од Клиничка болница Штип и од болницата во Кочани, физиотерапевти, медицински сестри, хирурзи и инструментарки. Наскоро стручен тим од Психолошкиот центар Алтернатива започнува со групни разговори и работилници за справување со траума и загуби и за ментално зајакнување, наменети за млади семејства и професионалци, директно или индиректно погодени од трагичниот настан во Кочани. Работилниците се целосно бесплатни и доверливи, со цел да се обезбеди сигурно и безбедно место за младите во Кочани, кои што се борат со емоциите. За Сител, Трајан Ристовски.